Лилјана Тасевска. Ако народни пари се злоупотребувале за проект кој што многу ви пречи, да ве потсетам дека во тој проект Барок и Рококо фудбал играат вашите избраници. Вие не смеете ни збор да кажете, можеби аплаудирате потајно. И за тој Барок и Рококо, зошто ја ослободивте онаа пред некој ден? Затоа што ви гласаше за уставни измени оној пат. Нема да се случи овој пат. Вам Барокот и Рококото ви пречат заради тоа што се потенцира македонската историја. Неа ја продадовте и сега барате уставни измени со изговор исти како и минатиот пат. Нема да ви помине, колешке Лидија Тасевска. Овде за ваков национален проект цела влада требаше да биде седната и да дискутира, да не убедува дека е национален проект. Вие сте жртвите, по еден се јавувате на реплика. Што да кажете за Барокот и Рококото во кој што вие денес уживате? Кај ви се гру Има